За прв пат во Македонија се одржа манифестацијата Избор на најуспешна жена претприемач за источниот и југоисточниот регион за 2016 година. Македонската јавност преку гласање на социјалните мрежи го одбра својот фаворит, кога станува збор успехот на жените во нивните кариери. Решивме да ги извадиме на некој начин од анонимноста, да ги покажеме во јавноста со идеја дека ова сето ќе премине во реализација и до година и по до година и во традиција. Се надевам дека ќе дојде ред и дека ќе славиме 10 години на оваа манифестација. Втора идеја беше сите овие жени да направат мрежување на сопствените бизниси. Значи, не е ова само кој ќе победи, меѓутоа да направат и самите тие мрежување и да ги поттикнат младите на некој начин и тие да почнат сопствен бизнис, затоа што да не очекуваме дека сите ние треба да работиме во администрацијата или не знам каде, едноставно нека сватат дека и жената во општеството знае да работи, умее да работи и може да биде успешна. За најуспешна жена претприемач за 2016 година во источниот и југоисточниот регион беше избрана Ксенија Јанкова. Ова за мене претставува голема мотивација, голема лична сатисфакција и промоција на се она што го работиме во Денталукс, стоматолошките центри во Скопје и во Радовиш. Јас се надевам дека ќе бидеме поттик за сите наредни генерации, бидејќи и времето кога почнував пред 20-тина години беше време на многу транзиции и промени и ги поттикнувам младите повторно да стартуваат со еден нови проект и да го докажат своето претприемаштво и во медицината, бидејќи сепак и здравството е гранка каде што треба духот на претприемаштвото дојде до израз. Јас можам да им препорачам на сите жени да, ако имате цел во животот и ако сакате да успеете, само пратете го својот инстинкт и својата желба за да успеете. Ако вас работата ве исполнува, ништо друго не може да ве спрече за да успеете. Сите жени кои учествуваа во изборот беа номинирани од бизнис секторот од нивните градови. Оваа манифестација ќе придонесе многу припаднички од понежниот пол кои сѐ уште не се охрабриле да го започнат својот бизнис и да напредуваат во својата кариера, тоа да го направат што побргу. Апел до младите, сите оние кои што чекаат работа или вработување, нека започнат еден ваков бизнис и верувајте дека ќе имате успех. Инаку, Канал Плус телевизија вчера вечер вршеше директен пренос од изборот на најуспешните жени претприемачи од источниот и југоисточниот регион за 2016 година.